Во изминатите десетина години ни светот од Македонија заминале стотици граѓани, пред се млади луѓе. Најлесно е да се замине, но почесно е да се признае. Во Македонија сум родена, тука е моето семејство. Тука се моите пријатели, пееме, се смееме и се забавуваме. Сакам да го прошетам светот, да се усовршам во образованието и да стекнам искуство. Ново Македонија да ја гради на својата иднина. Ова не е владина реклама, само пусти желби на македонските родители. А зошто ова не е во агендата на младите луѓе? Кој ја направи маршрутата со билет во еден правец? Детектираме, делуваме, вперуваме прст. Аудиоанализи, видеоинтервјуа, видеоприказни, истражување на радиовизија на канал 77 во циклусот. Од Македонија во светот, но со повратен билет.